banking problems, an insufficient foreign affairs handling of the European Union. It's good to hear and to see the bigger picture. Почитувани претседателе на ДЖЕФ Европа, почитуван претседателе на ДЖЕФ Македонија, почитувани гости, членови на Федералното собрание на млади европски федералисти, почитуван Андреј Ковачев, пратеник од Европскиот парламент, потпретседател на ИПП, а сега научив дека има и други функции во европските федералисти. Почитувани претставници на Собранието, дами пратенички, почитувани пратеници од Собранието на Република Македонија, почитувана потпретседателка на Собранието, ценет градоначалник на нашиот главен град Скопје, ценети млади луѓе. Задоволство е да се види оваа глетка на толкав број политички активни млади од цела Европа, дојдени тука, во Македонија, за да го држите Федералното собрание и да ги дефинирате вашите политики и резолуции кои утре ќе се најдат во Европскиот парламент. Директната вклученост на младите во креирањето на политиките и политичката ангажираност е основа за прогрес на демократските заедници кои постојано се унапредуваат и се спроведуваат. Политиката не смее да биде само на политичарите и партиите. Политиката е и мора да биде и на граѓаните и посебно и на младите. Младите европски федералисти се близок партнер на оваа влада, особено заради нивната посветеност на две теми кои се посебно значајни за владата која што имам чест јас да ја предводам, а тоа се младите и евроинтеграциите. Оваа меѓусебна поддршка се однесува и на неодамнешниот период, кога заедно со уште неколку други младински организации се застапувавте како млади федералисти за одржување на европските вредности во Македонија и за спроведување на принципите на Европската Унија во решавањето на политичката криза, која беше предизвикана од политики што ја водеа државата во спротивна насока од европската иднина. Вашата поддршка, почитувани млади луѓе, за излез од политичката криза и за ослободување на заробената држава беше одговор и за нападите врз граѓанското општество. Храброст, доблест и вредност е да се заземе таков став. Никој од нас не можеше целосно да ги предвиди резултатите од нашите постапки. Но вие, почитувани млади луѓе, покажавте дека вреди да се вложи напор. Практично демонстриравте како се применува граѓанското учество, инклузивноста како една од европските вредности. Учеството во политичките процеси, платформа за демонстрирање на граѓанска моќ. Тоа е можност да се биде актер во промените што се случуваат, а не само да се гледа од публиката, додека некој друг одлучува за нашата иднина. Мојата визија и сите чекори што оваа влада ги превзема се насочени кон Европската Унија и нејзините вредности, а со тоа и кон подобрување на животот на граѓаните во еден слободен и демократски политички амбиент. Секогаш упатуваме јасни пораки дека за Македонија нема друга алтернатива освен Европската Унија и НАТО. За нас нема друга алтернатива освен подобар живот на граѓаните, а сите знаеме дека евроатлантските интеграции одат паралелно и заедно со реформите, со унапредувањето на сервисите за граѓаните и со економскиот раст. Во исто време, ниту едно искушение или предизвик не може да не оттргне од европските вредности како што се солидарноста, еднаквоста и правичноста. Очекуваме дека Европската Унија и Европската Комисија наскоро, многу брзо, ќе и дадат шанса на Република Македонија овие вредности да ги спроведува и како рамноправен партнер во Европската заедница. И можеби тогаш, кога Македонија ќе биде рамноправен партнер во Европската заедница, почитуван и драг пријателе Андреј Ковачев, и ќе избереме и претседател на Европската Унија. Сакаме и ние да покажеме дека застапуваме за овие вредности и за младинската интеграција и дека нашите застапувања не се само зборови. На пример, оваа недела на поддршката и на топлото добродојде на вас и вашиот настан и претходеа серија настани на кои безрезервно дадовме придонес за младите, младинските организации и младинските политики. Посветуваме сериозно внимание и даваме максимална поддршка за иницијативата за регионална соработка помеѓу младите од Западен Балкан низ работата со РИКО или Рајко. Одржавме тематска владина седница, прва во Македонија, на која младинските организации директно ги предложија политиките за кои они сметаат дека се битни, а кои владата ги уважи, прифати и почна да постапува по нив. Се договоривме заеднички да ги имплементираме политиките кои доаѓаат на предлог на младите, преку иницијативи кои со години беа занемарени. Заврши времето кога ние повозрасните ќе се трудиме да докажеме дека знаеме што е најдобро за младите. Младите знаат што е најдобро за младите. Почитувани, уште еднаш ве поздравувам и ви посакувам успешна работа. За нас е многу важно што сте вие тука, бидејќи секое вакво ваше присуство го става фокусот на нашата земја и овозможува да покажеме дека се менуваме, се реформираме, се европеизираме и итаме кон Европската Унија како дел од големото европско семејство. Делиме исти европски вредности. Луѓето сакаат да живеат слободно. Тие сакаат да им веруваат на своите соседи. Тие сакаат свет што е фер, што им дава шанса на сите. Европската Унија на права во која секое човечко суштество е еднакво. Унија на праведност во која ниту еден човек и ниту една земја нема да бидат запоставени. Затоа да бидеме здружени и заедно да ја градиме нашата заедничка Европа. Благодарам.